Министерот Димитров не ги штити и работи спротивно на националните и државните интереси, што е спротивно на заклетвата дадена тука во ова собрание кога ја презеде функцијата. Министерот за надворешни работи Никола Димитров, откако стапи на функцијата во јуни 2017 година, Република Македонија постојано трпи порази на надворешен план, понижувајќи се пред соседите, именувајќи ја својата историја, култура и традиција. А сето тоа сака да го сервира како некаква победа, односно дека морало така, за како што вели тој, да ни ја биде Македонија. Верувајте, не сте најспособниот министер за надворешни работи, вие сте најпопусливиот министер за надворешни работи. Не сте најспособната влада, вие сте влада која ги исполни сите максималистички барања и ултиматуми на Република Грција, и тоа не е никаков успех. Една рашомон ситуација имаме за оние што сакаат филмови од познатиот јапонски режисер Акира Куросава, инспириран од една книга. На исто нешто гледаме многу различно. Обединетите нации, НАТО Алијансата, Европската Унија, нема земја членка која што не се огласи. Земјите од регионот се на една страна. Владата во Атина и нашата влада се на таа страна. Од другава страна има една земја која што се противи и не се срами тоа јавно да го каже, на нашето членство во НАТО, и ги има овие тези кои што фрапантно подсетуваат на, за жал, вашите тези во сите овие месеци и недели кога дебатиравме и за договорот и за амандманите. Мислам дека е време да се подигнеме едно ниво над. Мислам дека нема да одговарам, иако се мачам со тоа, имаше и личен напад. Се работи за програма која што по автоматизам обезбедува школарина за оние што ќе се запишат на еден од 100 универзитети на Шенгенската листа. Во 2017 година фондот е од 50% искористен. Кој се пријавува, добива. Нема надпревар. По автоматизам. Не е честно. Не е честно. Можеме ние вака да продолжиме, народот и граѓаните ќе си кажат кому ќе веруваат.